Дали знаеш дека една од главните причини за прекинатото образование кај девојчињата се склучените бракови? Ти одлучуваш кога и со кого ќе стапиш во брак. Слободата во изборот на брачен другар никој не може да ти ја одзема. Бракот се склучува само при целосна и потполна согласност. За да се спречи злоупотребата во бракот со малолетници, истиот мора да биде склучен во официјалната матична служба. Информирај се и спречи ја дискриминацијата во бракот и семејните односи.